Се враќаме во студиото и продолжуваме понатаму со нашиот вечерашен разговор. За вие кои што подосно се вклучивте, да кажам дека со мене во студиото е магистер Василка Димитровска од HAEMUS, Центар за научно истражување и промоција на културата. Господине Василка, зборувавме во првиот дел од разговорот нели за целиот тој проект кој што ќе се случува на 1 март. Е сега би сакала да кажеме и малку повеќе околу обичајот со Мартинките. Така. Предходно споменавме во предходниот дел од разговорот дека секоја држава има ист, но секако и помалку различен обичај во однос на правењето, дарувањето и кажеме завршувањето на овој обичај. Обично мартинките се работат од црвен и од бел конец, кој што треба да биде испреплетен, но нели може да биде и како ова мартинка која што држам јас вака во раката, а може да биде како и овој гирдан кој што го направи еден од членовите на HAEMUS специјално, значи за отварањето на изложбата, но во некои региони може да вклучува и други бои, па да освен овие основни две, има зелена боја, темно-модра боја, понекогаш црна боја. Зависи велам од држава до држава, од регион до регион, од област до област. Според некои стари обичаи, мартинката се правела или на вечерта наспроти 1 март или утрината пред да изгрее сонцето. Нормално денеска се купуваат по плоштади, најчесто може да се нарачаат и по интернет. Исклучиво се поклонуваат на денот кога е 1 март или евентуално, како што веќе кажавме, може да се случи и 14 март, како во некои делови од Македонија, каде што се уште е зачуван таков обичај. Мартинката може да се носи на ревер. Најчесто се носи како белезгија околу рак. Може да се носи вака како амулетче, било каде закачено, под дома на ретровизор во кола или било каде. Во Романија доста често мажите го носат, ја носат мартинката на капата. И таа се носи, сега има неколку практики, додека не се види првата ластовичка или првиот штрк или првото расцветано дрво. Значи, во првите два случаја, значи, ако се види ластовичка или штрк, мартинката се заврзува за дрво. Во третиот случај, ако се види расцветено пролетно дрво, значи тоа се овие пролетниве овошки кои што, што најбрзо расцветуваат. Да, во тој случај повторно мартинката се симнува, се врзува, се замислува некоја желба и после некој време се оди да се види дали таа се уште стои или нели, може би некој врапче ја однело или било што, па ете желбата ќе се исполни. Има неколку други варианти, а тоа е исто така мартинката да се стави под камен. Во Романија ми се чини дека ги има и вариантите да се фрли во река, па да се замисли желба. Велам, различни се, меѓутоа нели желбата е иста. Да. Таа е позитивна. Кога мартинката се поклонува на оној на кој што вие поклонувате, значи може да ви биде дечко, девојка, фамилија, роднина, колега, пријател, деловен партнер или така натаму, вие им посакувате љубов, радост, среќа. Мислам, тоа е мотото по кој, под кое што и оди ова изложба, бидејќи многу беше тежок самиот наслов, нели, кој што е повеќе академски, да го промовираме и за тоа се решивме, нели, срекна баба Марта, поклоните мартинка за радост, за среќа и за љубов на вашите најблиски. И ова е еден навистина прекрасен обичај кој што ми се чини дека со години беше подзаборавен некако во Македонија, последните неколку години се враќа на голема врата во нашата држава. Меѓутоа, оние луѓе кои што го знаат од мали се сеќаваат нам со многу љубов, значи веројатно ги врзува за домот, за топлината кога биле деца и многу ми е драго што слушам дека дури и во основните школи веќе во градинките во основните школи почнуваат да работат мартинки, да изработуваат, имаат некакви креативни работилници, бидејќи практично најубаво е уште кога децата се мали на таа возраст, некоја 5, 6, 7, 8 години, да стекнат една навика за овој обичај, за да не го заборават до крајот на животот. Да.
Така е. Рековте дека вашиот герден е изработен специјално за изложбата, кој го изработи? Значи, герденот го изработи една од колечките на HAEMUS, тоа е Елка Анастасова, која што е од Софија, таа е дел од тимот на HAEMUS и практично е менеджер на нашето академско списание HAEMUS журнал, таа ќе биде исто така дел од Кетопатува. Во Скопје и ќе биде дел од целиот тој настан и целата таа изложба. Меѓутоа, поентата со Гереновот беше дека денеска постојат многу варианти. Значи, под Мартика не се подразбира само ова кој што го држам во раката или оние мали машнички или, например, овие подковици кои што се многу специфични, да кажеме, за Романија. Тука едноставно, нели, може да има секакви можни варианти, секакви видови на материјали, да биде пропратено со најразличи типови на асесоари. Нормално, во минатото биле изработувани од волни, од волница, може би лен, коноп, свила, материјали кои што на луѓето им биле на дофат на ракат. Денеска практично Мартинка можете да изработите буквално од секаков тип на материјал. Така, одлично. И сега ме интересира, колку младите се интересираат за овој обичај? Од искуството кое што ние го имаме со промовирање на Мартинките последните неколку години, јас би рекла дека сепак највозрасните се тие кои што се интересираат и се обидуваат своите, да кажем, не знам, деца или внуци да ги едуцираат по однос на ова прашање. Меѓутоа гледам дека и обичајот кај младите се враќа. Меѓутоа мислам дека генералната слика ќе имаме после ова изложба кога ќе направиме еден пресек на генерациите кои што дошле да видат, да посетат, да видат дел од целиот тој амбиент. Така. И сега да преминеме на оно што друго го работите во вашата организација. HAEMUS исто така работи и на академското електронско списание, исто така кое што се вика HAEMUS. За какво списание станува збор и што се одржува, да кажеш? Ние уште пред да формираме нашата организација, всушност го исфрливме HAEMUS журнал и самата организација дојде некако како еден сплет на околности, дека треба се направи правна логистичка поддршка за едно многу добро академско списание кое што излегува на интернет. Ние го спремаме третиот број, малку доцниме, меѓутоа самото списание има свој вебсайт, тоа е haemus.mk, секој гледач на вашата телевизија или може да го искуца на својот броузер, на интернет и да види за што станува збор. Се работи за едно списание кое генерално ја покрива археологијата и историјата на Балканскиот полуостров и секако сите оние компатибилни науки кои што одат во прилог на културното наследство, а тоа се етнологија, културен менеджмент, архивистика, библиотекарство, но сепак поврзано со културното наследство на Балканскиот полуостров. Сушто си самото име HAEMUS, знам дека ќе ме прашате, па да се кажа сама. Да, што значи? Значи Балканска планина. Тоа е едно име кое што е спомнато од Херодот, а потоа преповторувано од римските историчари и всушност го означува токму тоа. Еден тип на Балканска планина, кога сакате да дефинирате нели географски, но не и политички дејството на една организација, треба многу да внимавате како ќе ги изберете термините и кога веќе го избравме HAEMUS, тогаш го најмивме овој хералдичарот, тој е всушност и председател на Хералдичкото здружение на Македонија, Јован Јоновски. Така. Кој што, освен тоа што е хералд и самиот е магистер по историја, да ни го изработи грбот на HAEMUS, значи ние немаме класично лого, него всушност имаме еден грифон кој држи перо исто на една планина, за да може да ги долови активностите кои што ги работиме. Иначе, HAEMUS, како организација, прави многу проекти. Минатата година, на вистина, ни беше доста плодна и освен некои пропратни проекти во однос на менеджментот на културното наследство, можеме да бидаме задоволни со три големи светски конференции кои што ги направивме. Првата беше за водици во Охрид, која правивме во соработка со повеќе партнери. Втората беше 14 и 15 март, Балканска
праисториска конференција која што се води како една од најголемите археолошки конференции на сите времиња во Македонија, дојдоа светски академици и тогаш мислам дека скоро цела нила не се симнавме од сите медиуми како врв на целата наша работа, добивме понуда и ја прифативме да текстовите од таа конференција во научна форма бидат публикувани како посебна монографија од Археопрес, тоа е една од најголемите академски издавачки куќи од Оксфорд. А третата конференција која што ја правевме беше за нашиот роден ден, 5 ноември, за културното наследство од Првата светска војна, една тематика за која не се зборува, е малку подзаборавена во Република Македонија, дури не се ни третира како таква. Се уште, мислам дека перцепцијата на институциите и на луѓето не е како на Запад, да се достигне едно академско ниво по однос на проучување на тематика која веќе е повеќе од 100 години стара. И имавме уште многу други проекти, да кажеме, бевме вклучени во правење на стратегијата на Источниот Плански регион и нивниот концепт за туризам за следните 10 години. И навистина цел еден ред на други проекти кои што можат да се прочитаат на нашиот сајт. Така, одлично. Е, сега да се навратиме исто така на изложбата, бидејќи сме пред крајот на емисијата, очекувате ли голем наплив на луѓе, голема посета на изложбата? Не можам однапред да кажам каков ќе биде ефектот од изложбата, а меѓутоа од искуството кое што предходно го имаме, бидејќи доста се појавуваме по медиуми, голем е импактот во јавноста, очекуваме сигурно да пројдат неколку илјади луѓе. Меѓутоа одговорот ќе го знаеме од како ќе заврши изложбата. Имаме релативно добар PR и маркетинг и на интернет и во мејнстрим медиумите и по телевизиите и едноставно нели останува на луѓето да бидат дел од една приказна која многу ретко, да не кажам првпат се случи, не знам кога следен пат ќе се случи во Република Македонија. Јас од се срце ги поканувам, значи да дојдат или нели да не да ја подржат нашата активност со купување на некој од производите кои што ги имаат изработено од членовите на HAEMUS или едноставно да ја видат самата поставка и самиот амбиент во Скопје Сити Мол и да научат за една традиција малку повеќе од колку што го знаеле предходно или воопшто не им било познато. Така, одлично. Господине Василука, јас ви благодарам за вечерашното гостување. Драго ми е што бевте моја гостинка и што имавме можност да поразговараме за Мартинките, за изложбата и се разбиран или за обичајот околу Мартинките на 1 март. Ви благодарам за гостувањето. И јас ви благодарам на вас. Секој пат сум благодарна на сите медиуми, а овој пат МТМ телевизија покажа на вистина една голема инвентивност и креативност во однос на сите интервјуа, изјави, и гостувања кои што ги имаме кај вас. И кога ќе заврши изложбата, мене ќе ми биде драго повторно да се најдеме и еве да раскажеме за нашите искуства. Така, искуството и импресиите од изложбата. Да. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам и на вас. Ние, почитувани гледачи, овде се одјавуваме. Ви благодарам вам за вниманието со кое што наследевте и ви посакувам пријатна вечер.